Always look on the light side of life. If life seems jolly rotten, there's something you've forgotten, and that's to laugh and smile and dance and sing. When you're feeling in the dumps, don't be silly chumps. Just purse your lips and whistle, that's the thing. Hey, always look on the bright side of life. Come on. Always look on the bright side. Come on. Always look on the bright side of life. Najstrašno nešto е кога е некој нервозен, вкрај изнервиран, да му речиш не се нервирај. Абе ти дат наместо да го убиеш типот што те теши. Остај ме, не ме нервирај, мор. Не се нервирам, за друго се нервирам. Добро, не мразите некој кој те напиздит јако, а друг почви да те тешит. Кај нас на Балканов овде е нормално да се изразват емоции. Онака, како што се осеќаш. Се додека не е засегнат некој нос, излог или слично. На запад, поготово Европа, северна Европа, значи, уствари, на север е запад за нас. Извини, дечко, кај е запад овде? А од кај сте? Ми е од Белгија. Ми од Србија. Епа за вас наваму, за вас наваму. На запад многу се поладнокрвни луѓево. Типов стан вид психо, убиват 70 души од етнички побуди и тие му викаат окей, се случува, ама да не ти се повтори појќе. Сега, пошто беше неумен, ќе те ставиме во затвор со максимално обезбедување. А внатре во затворов, максимално обезбедување се 2 швеѓанки дадилки што работат на смени. Ако не си добар, ќе те искараме со повишен тон. И ќе ти го намалиме wireless интернетот, ти палавко еден. Повишен тон. Таму човече се толку ладнокрвно искулирани што да опулиш некој наеднаш ќе ти рече полека бе дечко што се развика толку. До толку се е тивко што ехо немат кај нив. Ме нервират човече колку се ладнокрвни. Овде кај нас вришти од емоции. Едва и чекаме нешто да се деси да си спопукаме. Шо е бе, шо ме гледаш? Шо е бе, мафни се? Ела бе! Ма не ме гледај така. Многу ме нервира што некој ќе рече не се нервирај, а за јазик ме влече. За рогнот не с вода, а с бензин се гасне. И квасет се става во тестото да спласне. Ти сол ми тураш на отворена рана. Место мевлем оцет на кожа одрана. Сонце ми покрива штом сакам да кивнам. Голдки ми броиш штом сакам да пивнам. Нервирај друг, не себе, е твоето мото. Дори ми забрани и спортска и лото. Не е мотивен, тук треба да си ладен. И да речам аф, кога сум гладен. Знам да бидам ладен колку снегот лански. На Балканот нема емоции дански. Always look on the light side of life. If life seems jolly rotten, there's something you've forgotten, and that's to laugh and smile and dance and sing. When you're feeling in the dumps, don't be silly chumps. Just purse your lips and whistle, that's the thing. Hey, always look on the bright side of life. Come on. Always look on the bright side. Come on. Always look on the bright side of life. Цени како во Хичкоковиот филм Птици. Црни облаци од стотици и лјадници го потемнија небото. Ги напаѓаа нивите, го сардисаа и патот.
и возачите се плашеа да поминат низ црниот рој. Тато, што е оној црн облак со аморфна маса што флуидно се приближува кон нашево моторно возило, рапидно менувајќи ги правецот и формата? Сколовранци. Од целокупнава флора и фауна, од комплетниот животински свет на планетава, најмногу што мразам се сколовранци. Само имево кој ќе го кажеш како звучи. Сколовранци. Не сум анимал хейтер, ама кој ќе се во прашање сколовранци, не можам да се контролирам. До толку се гнаси, што не е фер да ги наречиш птици. Пошто во птици спаѓат и пауни и лебеди. Гузине везеро за нив се постдипломци. Дури поќе ќе прифатам некој вирус со пролив, со повраќање, што бавно и мачително ја убиват последната панда на светов, отколку сколовранци. Значи, не знам што е нивната функција во природава. Ама гнаси себе, одат во јатоот под 200-300, јадат цели лозија, се пијанат и прат глупости. Пијана работа. Толку се неконтролирани кои ќе се опијанат, што константно го менвет правецот на летање. Гамигази. Можат да срушат и Боинг 747. Како не? Претера. Ам да ти се појават 490 пијани идиоти на пенџере дур леташ со авионов, од принцип ќе го срушиш. Гнаси пијани. Се понашаат ко група моторџи што излегле в петок за убо да си поминат. Со таа разлика што за нив убо поминвење е кој ќе му ја расплачат мамата на секај што поминале. Ми се чини дека во модернава ветерина треба да се воведи специјална програма за лечење на сколовранци алкохоличари. Влек вид сколовранец кај ветеринарен психијатар. Повелете. Само се кажам од алкохол. Никако не можем да престанам. Вчера влеговме во едно лузие со другарите. Сме се напукале јако. И застанавме на една жица да ни спадни, кој изловлето гроздието во мејоите, цапа се направивме. И падна во жицата долу се зробив. И денес пак ме терат. Никако не можем да престанам. Добро, седнете, ќе поразговараме. Докторе, а може и да дојдат најблиските за поддршка? Може. И влегват уште 489 пијани идиоти. Сколовранциве се множат и растат брзо ко паника во атомско склониште. Кажете ни нешто повеќе за вас. Здраво, јас сум сколовранец и веќе 3 дена немам јадено грозие. Сколовранци не треба да се анорексични, а не манекенки од фешн. Добро, а како станавте алкохоличар? То ни е семејна традиција. Така се раѓаш, не станувиш. Кај нас таков се раѓаш. Дедо бил алкохоличар, тато е алкохоличар, така и јас станав алкохоличар. И што да очеквиш друго од пијан пилешки мозок, отколку да прави глупости. Тој што му е лидер на јатото, по обичај најјакиот сколовранец, значи најмногу грозие што јајт, значи е најпијан од сите. Летатко ненормален, а зад него седат уж 489 пијани идиоти што го следат во се што прави. То не е јато, то е елементарна непогода. Да ни дадат по една пушка.
И по денар од скаловранец ќе се збогатиме. Вака ако продолжат, ќе го изјадат цело грозје во државава. Ќе немат марки на вино поиќе човече, ќе немат каберне, совиньон, вранец. Сето вино ќе се викат забораен сколовранец. Ги напаѓат куќите на жителите. Клюкет по керамидите. Напаѓат и во градините. Цветината ми старија парче. Абе, доста ти со цвекињата. Брат, неподнослива врева. Нон-стоп се распеани. Цело село е ишарано со нивниот измет. Море велат дека то било среќа. И ти, ако сакаш, застани по муренкана и нек те направат пресреќен. Не станува збор за наезде, туку станува збор за вообичаена појава. Објаснува професор по зоологија. Јатото мигрирало од Азија заради пренаселеност. Зато летат ко талибанци. Дојдоја преку ноќ. Не знаеме од каде. Цело јато се вдадоја. Не знаеме од каде. Првите неколку дена беа срамежливи. Си седеа на дрвјата си, клюкаја си онадеа. По 2-3 дена почнеа да слегуваат по терасите. Дома ми влегоја, седе, фрлавне со камења, со пушки. Сачмите ќе кутнеа 10, други ни да мрднат. Пија работа. Ове никваш го немало. Може поќе да издржа. Дење ноќе се цврчат. Глава ми е дуплеја. Па стара су, ми сакат одмор душичево. Велат дека сколовранците кои се помеѓу врабец и чавка се најагресивните. Па нормално. Таткото ситен ко врабец, мајката непрестанви да дрдорит ко чавка и после децата биле криви. Се пијанеле, агресивни биле. Абе, агресивни се. Так си возам. Застанувам на секое. И се плашам. Ти ќе ми скршат джамоите на количето. И мене така сметката како ќе ми излези ко за по 15 работа. И заради нив немат Охрид септември сезона. Штеточинки даја. Ќе го попапат гроздото и после нема шо да се напиш. Ќе знаеш шо ќе биде. Можику ќе го направи коридор 10. Ќе ги снема. Тие се и пријатели и непријатели на земјоделците. Аби, пријатели, цвеќина на ми старија парче. Доста ти со цвекињата. Ловџиите не ги ловат затоа што не се вкусни. Ове мајку му, ни од пушка не се плашат? Во Австралија се обиделе да се спасат од нив и обесиле пластични змии на дрвјата. Австралија, не смеш да ги ништиш. Hell no, таму има дло. You know? Ако ги ништиш, ке живиш затвор. Зато ние обесивне пластични снейксој. На every tree, man! На други места пак со посебни мрежи ги ловат мажјаците, кои се добри пејачи. Некнеска вативне 14 мажјаци. Пак ти шубо пјат. Музика? Сенти Бетовен. Ако ме прашате мене дали да се ништат или не, едно ќе кажам. Да. Always look on the light side of life. If life seems jolly rotten, there's something you've forgotten, and that's to laugh and smile and dance and sing. When you're feeling in the dumps, don't be silly chumps. Just purse your lips and whistle, that's the thing. Hey, always look on